се претворили законодавниот дом во простор каде што може да закажете термин доколку сте корисник на психотропни субстанции, да се тестирате или може би место каде што може физички да се пресметате. Поради кои причини, но и зошто во законодавниот дом се продуцира говор на омраза, шовинизам, меѓутоа се допринесува и за сексизам и за многу други обштествени појави кои што всушност учествуваат во креирањето на јавното мислење. На ова и многу други теми разговараме со универзитетската професорка и социолог Татјана Стојановска Иванова, но и со поранешната пратеничка Јулистана Марковска. Учествувањето во обштеството и политиката се заснова на столбот на комуникацијата во примање и давање на информации, се разбира со посредство на медиумите. Собранието, законодавниот дом во кој што и вие бевте до неодамна, на некој начин директно влијае врз креирањето на јавното мислење, меѓутоа, она двонасочна комуникација се гледа дека е пропратена со говор на омраза, со сексизам, со поттикнување на насилство и со многу други форми кои што лошо влијаат врз креирањето на јавното мислење. На што се должи ваквата комуникација? Ваквата комуникација се должи прво на ниското ниво на политичка култура во Македонија, од причина што секој во Македонија мисли дека може да биде за се. Односно, секој може се гледа себе си во улога и на функционер, и на правник, и на се. Тука дури и себе си ки се изема ми покри тоа што познавам доста од правото, работи бидејќи 8 години сум била пратеник во тоа собрание, сметам дека нивото на политичка култура е сега толку симнато што собранието станува еден Хајд парк. Со тоа што во Хајд парк можете ментално да се испразните, ако имате слушатели да ви ракоплескаат, а во моментов тоа што се случува во Македонското собрание за сметка и на рачун, што би рекли нашите соседи, на нашите пари. Тоа се пари на даночните обврзници. Заради тоа што една обична ситуација која што се менува составот на владата и го менува низиниот состав во смисла на учество на нова коалиција и со цел да го подобри, да го влоши. Тоа ќе видиме каков ќе биде составот на новата влада. Во секоја една нормална културна држава, тоа би се пропратило со неколку говори од страна на опозицијата кои што го кажаа своето и може би и да се во право дека тоа е коалиција тури-претури, како што ја наручија, нарекоа дека тоа е коалиција во која што може би и персоналниот состав нема да биде угоден, туку само ќе одиме на некакво изголемување на бројките, ама сепак треба да оставиме на времето. Тоа во нашево, во случајов, се претвори во една неполитичка дебата, дебата која што на времето кога живеевме во еден друг систем се нарекуваше Радио Милева. Не сакам никого да навредувам, верувајте ми, бидејќи има таму луѓе кои што ги познавам, ги почитувам, луѓе кои што се прекрасни. Меѓутоа, не смееме да го спуштиме толку прагот на политичката комуникација во кој што вие, штитејки се зад говорницата со политичкиот имунитет што го уживате, ќе можете секого да навредите и да кажете се. Се она што го има опозицијата, за кое што верувам дека е точно, треба да си го пропрати до соодветните органи. Може да ги критикува органите, во овој случај адресата е јавното обвинителство. Меѓутоа, не можете зад политичкиот имунитет да ве штити, зад говорницата, секого да го нарекувате со секакви имиња, па за жал дури имаше и напад на жена, вербален напад, во кој што предпоставувам дека е навредена, не прочитав зошто и како, меѓутоа е навредена со самото тоа што е жена и си дозволува да дискутира. Може би токму во овој контекст како Радио Милева. Меѓутоа, за жал, ова повеќе се случува во машкиот свет, кој што говорницата не ја гледаат како арена во кој што ќе се спротивстават со политички аргументи и со едно нормално ниво на комуникација, туку го гледаат како поранешни жени на чешми кои што немале што да работат, па морале да кажат се и се што, без притоа се разбира да одговараат. Секој искажан збор од било кој говорник, било да е пратеник, било да е министер, било да е носител на јавна функција, без оглед дали е во институцијата внатре или надвор, ја отсликува и институцијата која што ја води, меѓутоа зборува и за нивото на политичка култура која носи поединец. Го спомнавте политичкиот имунитет кој што можеби го користат како ас во рака, дека можеме се што ќе посакаме да искомуницираме со јавноста, без притоа да се има одговорност. Па токму тоа е и причината што се слушаме во нашето собрание. Заради тоа што секој еден образован и културен политичар, она што го има, може да го сподели со јавноста на пресконференција, кај когошка и која што нема политички имунитет, туку може да одговара за клевета, например, или пак ако има документи по слушнат
јавен глас од страна на обвинителството или комисијата за спречување на корупција ќе биде спречен во таа намера бидејќи ќе почне процес. На крајот на краиштата вистинските политичари доколку имаат докази истите ги доставуваат до јавното обвинителство кое што не може тоа да ги тие да ги чува во фиок. Туку мора по нив да постапува. А во овој случај имаме само еден политички театар во кој што вие на народот покри тоа што нема леб за сите му пружате само игри и забава, меѓутоа за сметка на трошење на нашите пари и наше осиромашување. Може би законодавниот дом ја изгуби својата функција кога зборуваме за креирање на јавно мислење. Вчера видовме се бараше тестови за дрога, се повикуваше на физички пресметки. Колку тоа може на некој начин да поттикне дополнителна фрустрација кај обичниот народ кој што нели сите имаат свои средбеници и можеби од тој аспект би требало да се внимава како се комуницира со јавноста. Видете, прво сите ние како народ, како граѓанин зборувам, пред се сега се и целово мое зборување во контекст на тоа како се чувствуваат граѓаните, ние сме измачени од една тешка економска криза, од една енергетска криза во која што сме сите приморани за штедиме, од едни законски решенија кои што се од денес до утре без да се согледаат долгорочно нивните последици, од причина што веројатно и владата нема некој друг дијапазон на делување, купи ден продади заради тоа што условите се тешки. Не им е лесно ни нив. Меѓутоа, вие, кога сте представник на една тако високо законодавно тело, односно највисок столб на демократијата, собранието, не можете да си дозволите да повикувате на такви непријатни состојби, на говор на омраза, на насилство, на било што, заради тоа што нивото на толеранција кај сите нас е многу спуштено. Верувајте, тоа се гледа и од работата кој што ја обавувам. И пациентите се нервозни, и лекарите се нервозни. Сите сме на некое ниво на подносливост. И ако така нешто слушнете, тоа веќе не е игра. Само степенот на очајот и на безнадежност кај целокупниот граѓански слој паѓа се пониско и пониско и вели и да има избори и да нема, тоа е степенот на изадначување за кој што се буни опозицијата во кое што вели сите се исти. Токму заради тие зборови. Затоа што ако имате една сериозна политичка опција која што секој збор го мери, која што не се изразува умерено, вие можете да нападнете секого, меѓутоа со аргументи, тогаш создавате надеж кај пошироката политичка маса или кај сите граѓани дека сепак постојат луѓе кои што ценејќи го нивното расположение се спремаат да ја добијат власта на регуларен начин, меѓутоа и врз основа на кажаното. Не врз основа на тоа сега се избори, можеме да кажеме што сакате или кога не се избори, можеме да потикнуваме и да кажеме е па шубаво му кажа, го направи условно речено народски ремпере. Не е тоа политика. Политика се аргументи, политика е сериозност, заради тоа што собранието е највисок орган на власта, ние сме парламентарна демократија и не треба да не претвараат во сирчи. Ние сме луѓе кои што очекуваме верба од сите наши политички представници, верба и очекуваме подобрување на целокупниот социјален и економски амбиент во кој што живееме. Ќе се согласиме во тоа дека народните избраници, политичарите, функционерите имаат своја огромна тежина во носењето на одлуките, меѓутоа од аспект на креирање на мнение, некако може би неизбалансирано како во трка за тоа кој што ќе искористи многу погрдни зборови. Искористи говорницата што полошо да каже за противникот. Дали тоа е резултат на оно што го вика и народот дека може би како мали не ги играле па сега добиле позиција за да... Не можам тоа да го кажам. Меѓутоа, знаете, во партиите се креира мислење во кое што ако го нападнете со погрдни зборови вашиот политички противник, вие сте многу условно речено јак играч. Тоа не е јак. Тоа може би во некои средини кои што се попримитивни се, условно речено, секогаш има секакви меѓу луѓето, може и за момент да запали. Меѓутоа, јас зборувам за еден сериозен слој во државата, зборувам за голема група на неопределени граѓани кои што уште повеќе се зголемува нивната бројка и кои што во собствената држава не гледаат излез заради тоа што и оние за кои што гласале, и оние за кои што се припремаат да гласаат, стануваат на крајот на криштата повторно исти и вие не гледате никаков надеж, никаква надеж.
бидеш. Меѓутоа, креирањето на, на политичкото мнение е многу лошо, заради тоа што вие како медиуми тоа може и мора да го пренесете, онака како што било кажано. И за жал, кажаното точно, неточно, веќе се прераскажува. Никогаш не можете да си го вратите угледот, ако условно на вас ви била нанесена неправда, посебно од законодавниот дом, заради тоа што било речено е како... перница со пердуви. Може да има демант, може да има и решение од соодветни органи, меѓутоа секогаш ќе има луѓе кои ќе кажат, па можеби не е точно. Точно е тоа што го рекува во собранието. Ние сите можеме да бидеме Платон, Аристотел, Софокле, кога зборуваме нели од аспект на, на јавно говорење, не дека нема политичари, можеме да ги споменеме дел од нив од помладо кој што сега ги гледаме во, во медиумите, Перо Костадинов, Тимчо Муцунски, Гордана Силјановска меѓу нив, Билјана Ивановска, Јана Белчева. Не, не би зборувала со имиња. Не, зборувам за тоа дека постојат луѓе кои што имаат... Заради тоа што и другите се добри, верувајте, и другите се добри. Меѓутоа, јас имам впечаток дека во партиите се потикнува таква, таков говор на омраза, на револт, сметајќи дека на тој еден, условно речено, популистички начин ќе бидат поблиску до народните маси и ќе освојат повеќе гласови на некакви избори. Не е тоа начин, тоа е само потикнување, затоа што во Македонија не се само луѓето популисти, има многу паметни луѓе кои што за среќа или несреќа на Македонија се држат подалеку од Македонија, подалеку од овие политички функции и луѓе кои што градат сериозно мислење за тоа кој не представува и како. Не, затоа ги споменав овие политичари бидејќи се добива впечаток дека внимаваат кога комуницираат со јавност. Така, внимаваат, меѓутоа услови сите да внимаваат. Знаете, тоа е една сериозна функција, тоа зборува, лошите зборови прво зборуваат за вас, а после зборуваат за оној за кој што сте го рекле. Заради тоа нивото на политичка култура, дури и да ја немате, ќе мора да ја стекнете. Долго време се во собранија пратениците, не се необразовани, за да може толку да, го, да, не, да не спуштаат, затоа што како држава не спуштаат. Нашите седници на собранието се јавни, тие се пратат и од луѓе кои се пријатели и од луѓе кои се можеби условно речено непријатели на нашата кауза, на нашиот политички пат кој што во моментот го чекориме. Не можеме да даваме представа за себе си дека сме ние толку ниско на тоа, на таа лествица на, на, на политички информирани и политички културни луѓе и дека сите се такви. Во крајен случај, вие сте одраз на луѓето кои што ве одбрале. Не верувам дека луѓето кои што гласале за сите овие политичари кои вака се, се изразуваат, го мислат исто. Како да ја подобриме таа интерперсонална комуникација? Како да подобра политичка култура? Па тоа не е во генот. Прво да ние да се подобриме економијата, веројатно луѓето нема да мислат толку на лошо ако живеат убаво и нема секогаш во другиот да го бараат лошото. Прво е се економските предуслови, а второ веројатно тоа не се поминува на курс да влијаеме на домашното воспитување на сите наши деца кои што ги имаме. Сепак се она што го зборуваме е однос не само на образованието кое што го имаме, туку и на она што сме го стекнале дома. Пелат убавиот збор железни врати отвара, може би Аристотел исто право кога зборува за комуникацијата, вика разликата помеѓу човекот и животните е тоа што човекот е животно кој што зборува. Од аспект на, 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 на комуникологијата и социологијата, кога гледаме на кој начин комуницираат они луѓе кои што на некој начин доминираат во јавниот дискурс, прикривање на јавното мислење, политичарите во законодавниот дом, на што се должи ваквата комуникација на народните избраници. Така, Аристотел го дефинира човекот како зон политикон обществено битие, значи тоа подразбира во вашето слово дека што кажавте дека сме упатени едни на други. Упатеноста подразбира комуникација, а меѓутоа во текот на историскиот развој на човекот сме се учел начинот на кој што се комуницира. Значи тоа влегува и во доминот на социологијата, не само на комуникологијата, во доминот на социологијата на комуникација, во доминот на социологијата на моралот, во однос на обичаните норми, начинот на секојдневна комуникација, во делот на моралните норми и така натаму. Значи, еден широк, сеопфатен, би рекла ја, социолошки дискурс, кога станува збор за комуникацијата во обштеството, во контекст на различни обштествени сегменти. Конкретно, како што споменавте, ви интересира комуникацијата помеѓу оние кои што креираат јавниот дискурс, оние кои што се најчесто присутни во јавниот простор и оние кои што креираат јавното мислење, поготово на најголемиот процент од граѓаните во Република Македонија, а тоа се кај нас велам
не би рекла за жал, може би прегрубо ке звучи, но реалноста кажува дека тоа е таа политичката елита, не научната, не културните дејци, не уметниците, не, не некој што би требало да биде тука влегува таа сеопфатност, сте тие да имаат влијание врз начинот на комуникација, да бидат креатори на јавното, на јавното мислење во тоа, во тоа обштествено милје, но за жал, велам, кај нас обременоста со политиката, преголемата присутност на политичарите во сите сфери на јавниот простор, поготово во доменот на масовните медиуми, ние говориме на масовен медиум, меѓутоа ние живееме во ерата на масовните медиуми. 21-виот век е век на масовните медиуми, телевизија, да не говорам за интернет, да не говорам за социјалните медиуми, кои што се вистински мокин фактор на социјализација. И не случајно, политичарите, покри тоа што излегуваат на јавни дебати, каде што може да го видите тој поинаков речник, ке зборуваме посебно за тоа, покри тоа што имат индивидуални интервјуа, и тука е таа разлика, каде што речникот, начинот на комуникација е малку поинаков, и социјалните медиуми, каде што имате трет речник на оној кој што политичарот кој што се обраќа на друга категорија на граѓани. Значи, тоа е една цела наука во контекст на кого се обраќате, нели која ви е целната група и начинот на кој што се обраќате, од една страна, друга страна, каков речник користите, односно која публика вас е таргетирана. Од една страна, многу зборувајќи за вредностите и зборовите кои што ги потребуваме, начинот на кој што говориме, гестикулациите, ето на фацијална експресија која што прави политичарот во контекст на зачуденост, чуденевиденост, а може да се види дали тоа е искреноста, дали имате вие позитивна или негативна емоција. Тоа се тоа се гледа на масовниот медиум и тоа влегува во тој дел на невербална комуникација. Значи ние зборуваме и за вербално, но и за невербална комуникација. Многу бево тоа го има исто така опишано во делот и Томпсон и Живковиќ го имат опишувано во делот на моралната паника. И оние, и социолози, и делот научна елита кој што се занимава со проблемот на комуникација, поготово на политичарите и на таа политичка елита, знаете како вели. Каде што вредностите и моралот ја отвараат вратата, таму политиката ја затвора или обратно. Кога политичарот ја отвора вратата, моралот и вредностите остануваат позади вратата. А сето тоа ни говори дека речникот кој што се користи, вокабуларот кој што го имаат во контекст на промовирање на некои свои програми, од една страна, друга страна на комуникацијата, она што велиме со политичкиот соговорник, јас би рекла, не противник, соговорник е, или собеседник, што би рекол уште Сократ, нели, е сосема поразличен и е несоодветен на оние вредности, што може би политичарот како личност ги има вткаена во својот морален дискурс. Од аспект на она вербално-вокална комуникација, не зборуваме за она интраперсонална, зборуваме многу повеќе од аспект на интерперсоналната комуникација. Дали може би законодавниот дом станува место каде што и самите политичари викаат дека можеме да закажеме термин за физичка пресметка, место каде што може да се закаже термин за тестирање на психотропни субстанции? И како тоа влијае врз јавното мнение? Знаете како? Јас би го рекла законодавниот дом. Ние 30 години, како велиме, ја боледуваме таа транзиција. Ние целокупното македонско општество и оние кои што се креатори, вклучувајќи на таа политичка елита, велат транзицијата. Не можеме ние 30 години да боледуваме и да и се што ќе направиме да се жалиме на таа транзиција. Едноставно, не е тоа во ред. А јас го гледам законодавниот дом и често пат, и не само јас, ние сме правили стражување во континуитет, социолошки анализи, станува збор за на гладиаторска арена. Значи, буквално гладиаторска арена, каде што имате вино што рековте, таа интерперсонална комуникација со оној кој што е ваш политички неистомисленик, јас не сакам многу употребувам зборот противник, неистомисленик, така, апсолутно добро ве разбрав и токму добро го ставивте и акцентот, го потенциравте. Затоа велам гладиаторска арена. Може би нема физичка пресветка, иако сме имале ситуации кога и физичкото насилство на некој начин било присутно, меѓутоа вербалното насилство, а психолошкото насилство низ зборовите кои што се употребуваат,
може да биде некогаш многу пострашна него физичкото насилство, што се насилство во контекст на зборовите кои што се употребуваат. Знаете како, ако вие етикетирате некој ваш политички неистомисленик, етикетирате со погрдни зборови. Ако споменувате одредени работи кои што се вредносно не неутрални, а непосакувани, обштествено лоши, на тој начин вие го оцрнувате вашиот политички неистомисленик и со тие зборови, а тие зборови допираат до јавниот дискурс, допираат до секој обичен граѓанин. Знаете, ако како вредности ние да речеме ги имаме честноста, почита, одговорноста, а од друга страна вие го етикетирате и се обраќате кон вашиот политички неистомисленик со дека тој е нечесен, дека тој е неодговорен, дека не почитува и така натаму. Значи, вие всушност покажувате на гледачот, оној кој што следи на масо, обичниот граѓанин, дека тој човек апсолутно не ги почитува оние вредности, кои што се етаблирани, кои што се посекувани во обществениот контекст. На тој начин, вие всушност градите не мит, градите слика за другиот, ево овдека ние социолошки го нарекуваме другиот, дали етнички, родово други, во овој случај политички другиот, градите слика за политички другиот, дека е човек кој што го нема, ги нема етаблирано вистинските вредности кои што се, кои што покажуваат што е добро, правилно, посакувано во општеството. Вокабуларот што го употребуваат, велам, е несоодветен. Дури често пати вие гледате интелектуалци, луѓе кои што би требало да користат позитивни зборови кои што може би негош и пофалба, без оглед што нема, што вие немате иста матрица или идеологија политичка, апсолутно користат недолични зборови, да не говорам за навредите кои што се употребуваат, дури па негош и пцовки кои што не доликуваат на еден политичар кој што се смета дека е, кој што е креатор на јавното мислење, и они кои што вас ви носи закони, правила и норми на однесување кои што одредуваат односот ваш со институциите, односот ваш со другите, со групата на луѓе. И тука вие ви доаѓа да се запрашате, чекайте сега, во контекст на моделите за идентификација и имитација. Бидејќи кога сте присутни постојано на масовни медиуми и на социјални мрежи, политичарите се на некој начин и модели за идентификација и имитација со младата популација. Посебно имајќи го предвид фактот дека голем број имаме младина во рамките на тие политички структури. И сега таа младина кога гледа својот лидер или некој од раководните структури, како истура грст на зборови, не се одветни кон својот кон оно што е политички негов неистомисленик, тој утре ќе го прифати тоа како нешто дека е добро, како нешто дека не е вербално насилство, како нешто дека не е емоционално нестабилност, напротив, ќе смета дека нешто е, дека тоа е правилно и дека тој може истото утре да го користи кон некој друг. Токму го ставам акцентот на политичарот како модел на идентификација и имитација, велам, за жал кај нас, се тие затоа што се премногу присутни и нашето општество е обременето со политика. А од друга страна, политичката култура или под наводници некултура го опфаќа сето она што го говоревме во контекст на зборовите кои што се употребуваат. Политичката култура подразбира диалог во духот на интеркултурализмот. Да живееме не едни покрај други да комуницираме, туку едни со други. Па и ако станува збор за политички другиот. Подразбира интеркултурниот диалог, подразбира вклучување на некои вредности од типот на толеранција, добробит, поширок општествен контекст, гледање на една слика надвор од индивидуализам и егоизам, гледање на една слика во духот на вредноста, на алтуризмот и космополитизмот. Во контекстот на таа политичка култура ние отстапуваме. Говорам не само за македонското политичко милје, говорам генерално и за балканското политичко милје, бидејќи нели сведоци сме, свесни сме што се случува на нашето соседство. И од таа страна имаме една грубо кражана политичка некултура, посебно кога станува збор за говорот, а да не зборувам
за говорот на омраза. Да, на тоа сакав исто да обрнем внимание, бидејќи ако видиме дека јавното мислење било предмет на многу анализи кај многу психолози, социолози, комуниколози, тука е нели Пол Лазарсфелд, Мертон, Јирген Хабермас, Кенет Волц и многу други кои што се занимавале со феноменот на комуникација и влијание со посредство на медиумите на во јавното мислење, дали продуцираат и самите политичари говор на омраза, не знам, сексизам, мизогинија, шовинизам во крајни. Егоцентризам, егоизам, значи тоа се се нешто некои аспекти кои што или работи кои што ги произведува, односно придонесуваат за да тие се развиваат. Оно што видите имавме ние ни за случај, кога жена е предмет на исмевање во однос на нејзиниот физички изглед. Значи тука имате вербално насилство, имате шовинизам класичен, имате што видите ни за аспекти на мизогинија, кога всушност вие исмевате жена политичарка или која што да речеме физички поинаку изгледа, а можеби не изгледа, во контекст изгледот не е по сите оние под наводници стандарди во контекст на нејзината тежина или изглед ако не си посветува внимание, можеби тоа е нејзин стил на облекување или обстилното облекување. Меѓутоа, зашто мора да биде предмет на дискусија физички? Тоа е, не се гледа квалитетот. Тоа е страшното, оно што го велам во политичкото милие. Затоа што можеби таа личност во контекст на нејзиниот целокупен интелектуален хабитус доминира на сите нив. Не можејќи вие да коментирате на нејзиниот интелект, на нејзиниот речник, вокабулар, на таа елоквентност што таа посудува, на познавањата на политиката, на познавањата на политичкото ораторство, познавањата на надворешна политика, че сите аспекти на политиката, тогаш немате зашто да се, нели, зашто да проговорите, па тогаш ја ставате жената како фигура, како нешто што е плод на исмевање и лепење на етикети. Тоа е тоа страшното. И затоа говорат сте оние што ги споменавте, научници, дело таа научна елита која што се занимава со проблемот на комуникација и со проблемот на начинот на комуникација, стилот на комуницирање, со целокупната таа политичка култура која што се наметнува во нашето политичко милие. Јас повторно ќе се навратам на моделот и на говорот на омраза. Едно е, како што споменав на почетокот, кога имате вие интервју на новинар со политичар, каде што до некаде се внимава. Обраќање на социјалните медиуми на политичар, тоа е сега многу актуелно. Маршал Маклан го, нели? Маршал Маклан, така е, го коментира. Тука е таргетирана публиката и тука точно се знае, бидејќи работат на тоа, знаете, личности кои што се експерти од доменот на комуникологијата, социологијата на комуникација, социологијата на морал, психолози кои што работат на тоа. Значи, цел еден тим работи, еден цел пиар тим составен од различни профили, работи, тогаш политичарот токму е насочен која му е целната група и кој вокабулар да го потребува. Но ќе се согласиме дека одговорноста во јавниот дискурс мора да има... Одговорност мора да има, за жал, велам кај нас, тоа не е регулирано. Неколку пати јас кога сум говорила дека треба да има соодветна санкција. Не може ако вие бидете цел на некој напад, политичарот да употребува говор на образа, да употребува вокабулар кој што не е достоинствен, вокабулар кој што не доликува на една личност која што е ваш представник во законодавниот дом и да не сноси санкции за тоа, напротив, или да дури гестикулациите, знаете, не имавме во минатото политичари кои што гестикулира вулгарно, да не зборувам за вулгарни содржини напишани на приватните профили на политичарите или пак во рамките на тој диалог кој што го водат во рамките на тие дебатни емисии, имате зборови кои што навистина не се долични и не се достојни за еден за човек, а да не говорам за политичар кој што е личност која што застапува нечи интереси и личност која што во континуитет го следат илјадници следбеници млади луѓе кои што на крајот на денот тие се тие кои што ќе го продолжат ако се дел од сегментот на политиката тие дејанија во контекст на политичката пропаганда и во тој случај не сме достане тоа неказниво кај нас за жал. Кога велам, кога ќе ја споменам, тоа често пати ми се префрла дека да, се залагате за цензура. Не е тоа цензура. Тоа е дел од таа политичка култура,
политички начин на комуникација каде што треба да има соодветна санкција. Затоа што, ако има соодветна санкција, му се забрани, имате низа добри европски практики кои што ние се треба само да ги прилагодиме на нашата културна средина, знаете. И во тој клучај, значи, санкции кои што ќе соодветствуваат на стореното дело. Ако тој навредил, тој треба јавно да се извини. Да, бидејќи се пак за да станува збор за јавна личност. Ама јавна личност, така е. И модел, велам, тој е модел кој што го имитираат младите, се идентификуваат со него. Видете ги некогаш одредени политички младоци, вие ќе речете, кога ќе излезат на јавна сцена, леле колку личи на својот лидер. Во гестикулациите, во говорот, начинот на говорење, во употребување, дури на фрази. Та фразеологија што се употребува од неговиот лидер, тој е... Иначе, тоа е веќе копирање, имитирање на политичарот, кој што за вас е ваш идол. И ако остане тоа неказниво, секој иден млад политичар ќе рече, па кога тој можел да биде, да си дозволи и да биде несанкциониран, тогаш ќе можам и јас. И затоа препорака е дека мора да има некој вид на санкционирање, односно редување на тој јавен простор во контекст на социјалните медиуми, но и во контекст на и пишаните медиуми, во контекст на масовните медиуми, електронските медиуми, бидејќи само на тој начин ние ќе можеме да покажеме на младите дека да се треба да се однесуваат соодветно, дека не може секој политичар да се дозволи говор на омраза, етикетирање, навредување, игнорирање, значи буквално кажано употребување на зборови кои што не доликуваат на еден не доликуваат на едно човечко битие, ајде најноставно кажано. Многу треба да се внимава што се говори и затоа мора да се регулира тој медиумски простор. Велам заради општото добро, не индивидуалното. Тој може би ќе биде санкциониран индивидуално, ќе го почувствува како некоја индивидуална санкција, но она што е позначајно, тоа е целокупниот општествен контекст. Целокупниот она што велиме културен хабитус. Ние треба да внимаваме на сите генерации. Јас морам да кажам еден пример. Правејќи истражувања во предучилишно образование и воспитание во една градинка, во една установа, и наблюдувавме игра и игровни активности кај децата. И знаете, се случи да во еден миг се скараат дечиња и пристапуваме со колешката психолог до нив. Велам, која игра ја играте, бидејќи малку насилно се однесува, едното вика, другото го слуша, па му враќа. Вика, си играме Никола и Зоки. И јас веднаш помислим, нормално ќе помислите дека тоа се ликови од нивните серии Зоки Поки, дека песната Никола. И викам, така се викат или некои ликови? И тоа ми се врати едно дете, вика, јас сум Никола Гуревски, тој е Зоран Заев. И вие тука онемувате. Деца од 5 годишна возраст да си играат политичари, мислам дека не е во склад со општо посекувањето. Тие треба да имаат модели на идентификација кои што се соодветни за нивната возраст. Одредени спортисти, одредена учителката која што повинува време со нив, која што им ги вдахнува тие вредности и морални норми. Не може да си играат, да ги имитираат политичарите. Затоа ќе се навратам на првенствено што го дискутиравме со вас и што токму убаво го таргетиравте. Не може политичарот да не биде санкциониран во однос на говорот на омраза, во однос на етикетирањето. Не може да шири ниту мизогинија, ниту шовинизам, ниту било што кое што значи повредување на нечии чувства, на нечии личен интегритет. А емоции? Емоциите се многу битни, затоа што ставете се во положба на една жена, јас бидејќи да не звучува феминистички, меѓутоа често пати се жените предмет на исмејување во однос велам на физику со да. Вивиен Вествуд толку на одлучно тоа го тоа потенцира, она избира начин како ќе направи револуција. Револуција, така е. И она што е, значи убаво кога имате вака соговорник кој што ги разбира работите, и на нас научниците тогаш не е многу полесно и поедноставно може да разбере и публиката. Затоа велам, потребно е првенствено да се санкционира, да се тој регулира јавниот простор, да имаат децата вистински модел идентификација, а не да се идентификуваат со политичарите. Но тука дојдеме до тоа. Да. До теоријата на Јергин Хабермас. Хабермас, апсолутно. Каде што и медиумите не ги исклучуваат одговорност во насока медиумите, на градење на мислење. Медиумите, тоа го зборуваат и сите
современи социолози кои што се занимаваат со проблемот на Југоспомнавте Мекулан и други, кои што се занимаваат со проблемот на комуникологијата и комуникацијата во и во масовните медиуми. Нешто Живко што така тоа многу убаво го потенцира. Знаете како? Политичарот е тој кој што треба првествено да внимава какви зборови потребува, што говори и во она што сака да го каже, клучното како ќе ја прати пораката. Затоа што друга страна, примачот на пораката е некој кој што ако пораката се каже на јасен, концизен начин, со топла емоција, оно што велите, емоцијата, нели да се допре, а дури и да сака да каже нешто спротивно од својот политички противник, го каже на начинот на кој што го кажува, без употреба на грди зборови, без говор на омраза, тогаш ќе биде многу поприфатлив, отколку оној кој што тоа го прави на дазок начин, употребувајќи гестикулации, употребувајќи несоодветен речник. Затоа велам, треба да се санкционира и таа санкција, кога ќе се регулира тој простор, да се потенцира на масовните медиуми. Ние, како што спомнав, живееме во ерата на масовните медиуми. Дури ќе ви кажат голем број социолози дека тие се денес, кога пред 10 години примарен фактор на социализација, влијање, нели кај децата била семејството, групата на врсници, образовните институции, денес масовните медиуми се уште поголем фактор. Зашо? Затоа што секое дете веќе има памет, да. Секое дете има токму така е, токму така. Има секое дете свој паметен телефон. Достапноста на интернет или телевизор во собата на секое дете. Значи, да не говорам за и во образовните институции вие имате примена на современи технологии вклучувајќи ги интернет технологијата. И тој гледа и токму од тука велиме дека се многу моќен фактор на влијање на социализација и затоа јас апелирам да се не цензурира, да се регулира јавниот медиум. Многу повеќе за саморегулација тука можеме да зборуваме кај нели, тоа е сосема легитимно. Легитимно и потребно, насушна потреба е да се седне да се направи регулација на тој медиумски простор и тоа да се јавно да се дебатира, значи велам, не измислуваме топла вода. Велам, верувајте дека имаме толку добри практики, па на крај да консултираме и научна елита, да консултираме практичари кои што работат на таа проблематика. Затоа што истата цел политичарот може да ја постигне ако со еден позитивен дискурс во контекст на неговиот говор. А кај нас, верувајте дека како јавноста да е жедна за политичка битка во контекст на што го кажав на гладиаторска арена. Многу погледани, ја знам дека се емисиите каде што се напаѓаат политичари меѓу себе, каде што гледа кој повеќе да другиот да го навреди, кој погласно да говори, а кој да изнесе полоши факти за другиот. Зошто да е тоа така? Зошто да не одиме на еден обратен процес? Политичарот како вистински модел на идентификација, како човек кој што ќе речеме да, вредносно и морално изграден, вклучувајќи го во неговиот вредностен дискурс, сите оние вредности на одговорност, почит, добробит, тогаш нека се сврти, натаму да ја свртиме работата. Значи да направиме ние една култура на толеранција во рамките на таа политичка елита, а тоа ќе го направиме само доколку се направат одредени, јас би рекла, соодветна регулација на медиумскиот простор, каде што политичарот и ќе биде не само опоменат, соодветно санкциониран, а тоа ќе биде прикажано. А од друга страна, ќе имате вие дебати, често организирани трибини, па дури во рамките на образовните курикулуми, да се вгради модел како да се комуницира, позитивниот аспект на комуникација, бидејќи на тој начин ние ќе градиме здрава младина, ќе градиме одржлива политички младина или елита која што ги почитува вредностите на политичката култура, а не на политичката некултура. Кога ќе се земе збор во уста, треба да се свати дека тоа не е алат кој што доколку не успеете да поправите колата, ќе го фрлите, туку треба да се знае дека тој збор има своја тежина, а учествува во севкупното креирање на јавното мислење. Или што би рекла една турска поговорка, кога кловнот ќе влезе во палатата, тој не станува крал, туку палатата станува циркус.